Енергија од земјоделството, енергија за земјоделството. Идејата за агроенергија е релативно нова кај нас, но е исклучително значајна за руралниот развој. Проектот промоција на одржливите земјоделски практики, енергетска ефикасност и искористување на обновливите извори на енергија во руралните заедници на Република Македонија или агроенергија има за цел да ја промени досегашната практика во производството на храна на начин достапен и применлив за фармерите. Проектот ги поврзува руралните средини со обновливите извори на енергија и енергетската ефикасност. Со оваа идеја, малиот и ограничен капацитет на македонските фарми може да се развива согласно новите можности што ги нуди одржливиот развој. Центарот за промоција на одржливото земјоделство и рурален развој, ЦЕПРОСАРТ, во склад со секторската синергија земјоделство и енергија, поддржани од Шведската агенција за соработка и развој, СИДА, ја почнаа мисијата за модернизација на руралните средини. Уведувајќи нови современи технологии со правилно искористување на сончевата енергија, биомасата и силата на ветерот, може да се намали цената на земјоделските производи, да се олесни работата, да се заштеди енергија и да се заштити животната средина. Можностите за искористување на потенцијалот на сончевата енергија во руралните области во Македонија е големо. Сончевото зрачење е меѓу највисоките, за околу 30% повисоко од просечните вредности во европските земји. После анализата на чинителите, проблемите и целите, националната и европска политика и легислатива се отпочна со имплементација на пилот проектите. Во овој случај зборуваме за примена на сончевата енергија за производство на топла вода за разни намени. Значи, сончевата енергија е идеална за користење за температури потребни до 80 степени Целзиусови. Во конкретниот случај, значи, имаме систем со рамен колектор, значи се работи за пумпен систем, што значи тоа дека имаме затворен круг во кој што струи вода помешана со антифриз, која што создава топлина нели како систем и таа топлина се предава на санитарната вода која што понатака се користи за разни намени. Во конкретниот случај тоа е за лична хигиена и хигиена поврзана со производството на млеко на оваа фарма. Ние имаме молзни крави за одржување на хигиената, за садовите, за лактофризерот, кај што го чуваме млекото. Многу леснително е. Се загрева водата топло, има нон-стоп, преку цел ден и цела ноќ. Се заштедува како да не. Имавме 2 бољери на електрична енергија приклучени, а сега веќе не. Целата инвестиција е околу 103.000 денари. Пола сума ние исплативме, пола шведската донација ЦЕПРОСАРТ. Примената на системите е едноставна, значи не е потребно некое посебно знаење, се разбира дека фирмата која што го поставува системот треба на корисникот да му објасни на што треба да обрне внимание, колекторите да имаат чиста површина. Значи сигурно се разбира за вакви услови веројатно ќе мораат еднаш неделно да исчистат површината од прашина за да може да се обезбеди што поголем дотур на сончева топлина. Треба да се внимава да не дојде до пад на напон. По случајов корисникот многу едноставно го има решено, мислам го поздравувам ова негово решение, си има поставено акумулатор кој што не дозволува да дојде до таква ситуација. Во Соколарци имаме друг тип на систем, значи тој систем се состои од вакуумски колектор и тој систем е термосифонски. Значи тој систем нема пумпа, значи имаме повторно затворен круг, меѓутоа системот не користи дополнителна енергија, електрична енергија за придвижување на пумпата. Јас аплицирав за да добијам сончев колектор, за да користам топла вода. Например, кога дојдеме од овците,
ни користи за садовето, да ги испариме со млекото кој продадеме, па за бањање исто така. И јас дадов 14.000, а Цепросарт ми помогна 15. Еден сончев колектор е, тоа е 29.500. Не користам, например, струја, поевтино ми е, заштедувам време. Рамните колектори во принцип се користат за производство на топла вода до 80 степени Целзиусови, значи за потреби до 80 степени Целзиусови. Додека пак вакуумските колектори се способни да произведат повисоки температури. Кога имаме рамни колектори со селективна привлака, значи можеме да зборуваме за голем период на користење. Сигурно ќе можат барем 8-9 месеци во текот на годината да ги користат благодетите на сонцето. Има системи од нелиеве, почнувајќи тука со 2 колектори до стотици колектори. Се зависи од потребите на производството. Со производството на брикети и пелети на пазарот во Македонија ќе се појават висококвалитетни, еколошки чисти, тврди биогени горива со високо енергетска вредност. Биомасата од растително потекло е обновлив енергетски извор со големо значење за снабдување со енергија во глобални рамки. Тоа се должи на низ за предности, кои земјоделците веќе ги препознаа, благодарејќи на проектот Агроенергија, имплементиран од Цепросарт и поддржан од шведската влада преку Шведската агенција за соработка и развој СИДА. За проектот на Цепросарт дознав преку Федерацијата на фармери, преку огласот, а за идејата, значи, со законот за забрана на палење на страништа и немање што да и правиме со сламата, ни смета во самото производство за наредната реколта. Така, значи, од нужност дојдовме на една, да речем, прекрасна идеја за искористување на овој отпад. Купниот проект изнесуваше околу 10.000 евра, а со помош на 50% од Цепросарт морам да ова прилика и да им се заблагодарам. Средствата беа потрошени за набавка на оваа машина, тука што ја гледате, значи тоа е машина за правење на брикети од слама, составена од 2 дела. Прв дел сецкалка на сламата, едно еластична врска и преса на која што ја пресува сламата и излеваат брикетите. Што е помала големината на тие парчи на слама е толку и подобар, како што гледате притисокот, толку подобро црстина се добива на производот. Сламата се става во сецкалка, се сецка на ситни делови од 1 до 5 см. Се до тоа се оди во машина за дробење или сецкање, после тоа се внесува во машината за брикетирање. Значи, сецканата слама преку оваа еластична врска доаѓа во овој спремник во машината за пресување на самата пилевина. Тука, под дејство на притисок и температура, се внесува ситната слама и излегува низ овие воделки. Тука се врши ладењето и на крајот е готовиот производ. Ова што го држам кај мене сега, за сега, тоа е експерименталната пилот постројка за производство на брикети од сламата, а се надевам дека многу брзо ќе се најде и друга пилот постројка за пелети. Разликата во брикети и пелети е во големината на производ кој се добива, значи како што гледате брикетот може да биде со некој фин, не знам, 70 до 100 мм, должина исто така од 70 па до 300 мм, се користи во постојните печки, домашна употреба. Значи граѓаните не треба да купуваат ништо друго печка, она што користеле дрва, може да ја користат овие брикети, додека пелетите мора да идат на нови печки купување или котли за грејење нормално. Предност на сламата е што се користи, се жнее во летен период кога е сува, така да влажноста е задоволителна, не треба да има дополнително сушење, инаку брикетарките што се работат само кога
производ е сув, негде максимум 12 до 15% да има влага во себе. Главниот придобивка за нас како земјоделци е што имаме решение за сламата. Не ни веќе представува проблем. Профит, секако дека може да се остварува и профит. И една од придобивките е што заштита и на шумите малку може да го користиме како огромно средство. Предлагаме да се прават мали постројки на секоја фарма, на секој комбинат кој произведува, да не се транспортира. А ова може да го транспортираме после. Тоа е предноста на таа отпадна биомаса, да се претвори во квалитетно гориво. Се уште не е направена некаква калкулација, уште сме во фаза на пробно производство, така да мислам дека бидејќи се работи, да не речам нус производ, и ја мислам дека ќе бидат малку поевтини од другите брикети на пазар. Излезе проектот на Цепросарт, таму ни се роди идеја да направиме нешто со кое ние би ги намалили трошковите за грејење, тоа е за производство на расад. Целиот проект се состои во машина за производство на пилети. Најпрво, пилетите како суровина ги добиваме, од отпадното дрво, потоа доаѓа во печката, се полни печката, а печката понатаму е цела автоматизирана, сама се пали, сама ги контролира температурата во пластеникот, од кога ќе овде се загрее водата, постои систем на цевки кој се инсталира по пластеникот, водата кружи по пластеникот, се ослободува енергијата, се враќа ладна и така. Капацитетот е некаде околу 60 киловати за некои 500 квадратни метри производство на расад. Ова е некако како мала верзија, но планираме, ако сето тоа функционира, да се набават големи машини за производство на пилети. Производната цена би било 3 до 4 илјади денари по тон. И се зависи од тоа како ќе го заокружиме процесот, ако мора повеќе да се транспортира пилевината, додатното сушење, плюс опрема треба да се набави за сушење, за се просејување. Помош од Цепросарт, со тоа што они ни помагаат 50% инвестицијата, вреди да се тогаш да се проба такво нешто. Целата инвестиција е на 3 места ќе се одвива, едната е производството на пилети, едниот дел, вториот дел е загревање на овој пластеник за расадо производство и загревање уште еден пластеник за производство на цеки во зимскиот период, исто некои 500-600 метри квадратни. Целата инвестиција е некаде околу 23-4 илјади евра беше, од кој дел отпаѓа, ДДВ се губи и така. 1500 метри квадратни, разновидно цвеќе, режан цвет, карамфил, кава, гербер, крин. Работиме веќе 15 години со цвеќарство. Ова е пластеници се правени ланската година со помош на програмата Дружен од развој од државата. Наставот е моја инвестиција, доколку системот за грејење е инвестиција со поддршка од проектот Агроенергија, имплементиран преку Цепросарт, а поддржан од СИДА, исто така 50-50. Овој котел на биомаса работи на пелети, на дрва, на отпадоци од семки или други видови на биомаси. Си има автоматика самиот систем, пелети се стават во казанчето и тие нанесуваат колку што е потребно. Системот автоматски ги внесува и догрева до околу 50 степени. Водот се загрева, таа циркулира низ целата пластеник и на тој начин се грее. Најбитен елемент е тоа што во текот на вечерните часови нема потреба постојано да се става, него тој автоматски се додадува гориво во пламеникот. Кога работиме на тврдо гориво на дрва, во тој случај мора перманентно секој час да се полни котелот. Има многу суровина, но малку производители на пелет. Посебно оваа година многу малку има. Тешко се наоѓаат и апел до тие што можат и да произведат, бидејќи имаме многу пилан, имаме многу отпад, а тој не се искористува за производство на овие горива. Пелетите се од дрво, остатоци од дрво, остатоци од хартија, од слама, од се што има калорична вредност материјал кој што е отпад и кој што е еколошки,
И би ставили поголема и тук сме ние, нели, на другите фармери кои што сакат да инвестират, да им дадеме совет или искуство од практика. Поставувањето на пилот единици се резултат на истражувањата кои беа спроведени во текот на првата фаза, а натаму ќе служат како мали центри за обуки. Преку платформата за размена на знаења и искуства, најпрви на национално, а подоцна и на регионално ниво, ќе се создава едно ново земјоделство. Поефикасно, порентабилно, поевтино производство на храна, каде што природата и целокупната животна средина ќе се зачува, заштити и унапреди.